Јанковска. По повод празникот на кој се навршуваат 116 години од Илинденското востание и 75 години од првото заседание на АСНОМ, ми причинува голема чест и задоволство да изразам една голема благодарност за вашето присуство денес на оваа централна комеморативна манифестација. Недоследот на денешната програма е следниот. Прво ќе се изврши спомен на сите илинденци, како и на сите други паднати борци за слобода на Македонија. Од страна на Отец Гаврил, архимандрит на Македонскиот православен манастир Свети Климент Охридски во Кинглек, во сослужение на Отец Климент, парогискиот свештеник на Македонската православна црква Свети Ѓорги и Пресвета Богородица Епинг. Потоа ќе следи пригоден говор од страна на председателот на Македонската православна општина за Мелбурн и Викторија, господин Мирчо Ангеловски. После тоа ќе се повикаат делегатите да ги постават своите венци, да се поклонат пред вистата на Гоце Делчев во име на своите организации. Поаѓање на прием од страна на Македонската православна општина за Мелбурн и Викторија по повод на православната и македонскиот верски и национален празник Илинден во просториите на Heritage Reception. Благословен е нашиот Бог, постојан на сега, сега, веш и во сите векови. Амин. Со душите на праведниците Спасителу, упокој ги душите на Твоите чеда. Зашто ти си единствен човеколюбен? Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ти си Бог кој слезе в адот и веригите на околаните ги разруши. Ти само покој ги душите се молим, услиши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Уште се молим и за покоен души на починатите, сите оние, кои е положили својата душа за мир и слобода нашите ткови на Македонија, да се проси секој прегрешение, волно и неволно. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Та Господ Бог да ги сели мијите души тамо кои што почиват праведниците. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царство Небесно, простойните прегрешения от Христа и безсмъртът от Бог наш и Цар просиме. Удай, Господи, да се помолиме на Господа, Господи, Боже, на духовите и на секое тело, кој си нещо смрте и си го веселил дяволот, а на светот си му дарувал живот, упокој ги душите, на упокојните чеда кој го положие својот живот за нашата татковина, Република Македонија, упокој ги во место светло, место блажено, место мирно, каде што нема ниту тага, ниту болка, ниту воздишка, како добар и човеколюбец Бог, простим се кој со грешение, направено со збор, дело или помисла. Зашто нема Господи човек кој ќе живее на земјата да не погреши? Единствено Господи, ти си без грев, твојата правда е вечна и твоето слово е вистина. Зашто ти си воскресение, живот и покој на паднатите борци, Христе Боже наш, и тебе слава ти оддаваме со неспочетниот твој Отец, со пресветиот благ и животворен твој дух, сега и секогаш и во вечни векови. Во блажен успение да им Господи вечен покој направи споменот, да им биде вечен. Вечен наши Господи, се Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Нека е вече споменато нашите прародители, кои го положили своја душа, своите животи за слобода на нашата татковина, да го следиме нивниот пример, да видиме зени, да видиме сплотени и да се сакаме, да не одеме еден против друг, затоа што единствено во тој случај ние имаме штета. Едноставно да ги надмедуваме разликите, да се сакаме, да се жртвуваме, живејќи еден за друг. Затоа што кога не го сакам својот брат, кој е до мене, како можам да велам дека некого друго сакам. Затоа да покажеме, прво да почнеме од самите себе, да се сакаме, да се почитуваме. И на тој начин и другите ги не почитуваат. Кога ќе бидеме силни како луѓе, како заедници, како македонци, тогаш далеко ќе се слушне нашето име и нашето знаење и нашата историја. И да не ја повтараме, тук е наставно да се учиме од грешките и да одеме напред. Господ, нека не благослови сите да видиме заедно. Амин. Почитувани македонци, дами и господа, почитувани отци на Синајско-Австралиската македонска православна епархија, представници на владата на Викторијскиот парламент, представници на Општина Витолци, почитувани делегати на македонски организации и драги дечиња. Сите ние денес сме собрани овде пред пристата на Гоце Делчев, за да го отбележиме македонскиот верски и национален празник Илинден, на пророкот Свети Илија, денот кој стои како национален столб за сите македонци без разлика на кој дел од светот живеат. По скоро 500 години османска окупација, во 1870 години македонскиот народ одлучи дека треба да се стори нешто за да се врати нивната слобода. Како резултат на тоа, едно национално будење му се случи на македонскиот народ и желба да постигне национална независност и самоопределување. Слободна Македонија за македонците. Група македонски интелигенција, предводена од Гоце Делчев, започна да се организира под платформата на внатрешна македонска револуционерна организација. Визионерот Делчев беше татко на македонската револуција и најмоќниот символ на посветеността на македонскиот народ
кон идеалите за слобода, независност и еднаквост во поновата македонска историја. На 2 август 1903 година македонските херои, предводени од Питу Гули, Даме Груев, Јане Сандански, како и многу други борци, на Свети Илија кренаа во стање против турското отуманска империја. Еден од најголемите моменти во историјата на македонскиот народ. Ослободувајќи се од турците, револуционерите оформираа Крушевската република, првата република на Балканот. Сепак, по масовните турски засилувања, ова република беше краткотрајна, бидејќи турците повторно ги окупираа ослободените територии. Стотици македонци починаа во борба за слобода и независност по слоганот «Слобода или смрт» за време на Илинденското востание. Други македонци не смееме да се рабовиме на што се борят нашите предтатковци на овај настан. Нашата земја и луѓе беа злоупотребувани, силувани, асимилирани, дискриминирани, тероризирани и поделени. Но нашите револуционери кренаа глава нагоре и рекоа «Не повеќе». Денес исто така ја славиме 68 годишнината на фашистско собрание на Народното слободување на Македонија АСНОМ, кој делуваше како извршно и законодавно представничко тело на Македонија и македонците од 2 август 1944 година до крајот на Втората светска војна. Првото собрание се свика на овој датум во манастирот Свети Прохор Пчински во близина на македонскиот град Куманово. Собранието донесе значени одлуки за енината на македонската нација и прогласи дека Македонија е нација, држава и етничка, и етнички македонци, дека македонскиот јазик е службен јазик на македонската држава и дека сите граѓани на Македонија, без оглед на нивниот етнички припадност, им беа загарантирани граѓански права, вклучително и право да го користа својот мајчин јазик и да ја прекритуваат вербата во новиот избор. Конечно, на 8 септември 1991 година ја остваривме долго очекуваната независност. Како и да е, во Албанија, Бугарија, Србија и Грција се уште има македонци кои постојано се асимилираат, дискриминираат и не им се дозволува основните човекови права. Жално е исто така што има македонци во својата земја, Република Македонија, кои секојдневно се асимилираат и дискриминираат. И имаме милиони македонски браќа и сестри кои се распрснати низ целиот свет, офаќајќи македонската диаспора, кои исто така се дискредитираат од страна на сегашната власт на Република Македонија, која со нејзините постапки ги подкопува идеалите и суштинското значење на Илинден. Ние македонците од Австралија будно ги следиме и сведоци сме на и сите случајна и предизвици со кои моментално се соочува Република Македонија и македонскиот народ, кои константно се изложи на разни внатрешни и надворешни притисоци со поставување на непримерни услови за влез во евроатлантските структури од страна на нашите соседи, како и од меѓународната заедница, во соработка на сегашната неспособна и нелегитимна влада, преофатена со секојдневни скандали. Затоа ние македонците во Австралија мора да стоиме обединети и единствени во одбрана на името на државата Македонија и идентитетот на македонската нација. Вечна му слава на илинденците и сите други борци кои ги дадоа своите животи за слобода на Македонија. Да живее Илинден, да живее нашата татковина Македонија, да живее нашата домовина Австралија. Сега ќе ги положиме венците на споменикот. Први се The Macedonian Orthodox Community of Melbourne and Victoria, Кочо Калинчев и Крис Неделковски.
The next stop is the Macedonian Orthodox Community of Melbourne and Victoria Pensioners Group EPI. Kire Jarčevski i Done Trajkovski. Victorian Labour Party, Bronwyn Tafleni, MP. She's running a bit late, so we have someone do it on her behalf. Macedonian Community Welfare Association, Turbakov Goran, President, and Diana Starijovska. Australian Macedonian Orthodox Church, St. Mary Uspenje, Sydenham, Victoria. Kire Babajovski, Pale Viljanovski. Macedonian Social Society Skopje, Nikola Boškov, Aleksandar Stojkovski. А сега, драги слушатели, ќе ве послужиме со погачата и пченицата за денешниот ден. Благодарим.